Голем успех на 6 штипски студенти. Три месеци ќе го представуваат УГД во Европа преку Еразмус програмата. Станува збор за студенти од филолошкиот, медицинскиот, факултетот за информатика и за образовни науки. Јас аплицирав во Сплит во Хрватска, во школа за странски јазици, но имаат потреба од целата нивна школа да се информатизира на некој начин, имаат потреба од IT асистент, каде што ќе имаме одржување на нивната страна и многу надградување на истата. Еразмус програмата е можност за промоција и на студентите и на универзитетот, но оние што заминуваат имаат и свои лични очекувања. Одам во Букурешт во Романија и очекувам од праксата што ќе ја вршам таму дека ќе се здобијам со нови знаења и нови искуства. Очекувам да се здобијам со многу поголеми знаења и да се надоградам самата себе во области од информатиката, како и да стекнам едно големо. До сега само преку Штипскиот универзитет, Еразмус програмата е искористиле 60 на студенти и наставници. Нивните искуства, тие пред 2 месеца ги презентираа во Еразмус програмата. Храме на технологија во Плодив. Таму за 5 дена одржав 5 предавања по 2 часа. Потоа со колегите од катедрата за технологија на место и рибата, одржавме состаноци неколку и од тие состаноци произлегоа да сега работиме на заеднички проекти, на заеднички трудови и наши студенти таму идат да работат, односно да студираат и плюс тоа да ако работат некоја научна работа во нивните лаборатории. Инаку Еразмус програмата представува размена на искуства и стекнување на партнерски односи меѓу сродни факултети од повеќе европски универзитети.